Се будам дезориентиран, во простор и време. И не сум сигурен дали е утро или ноќ. Сонувам како птиците не умираат само во лед, туку паѓаат под прав агол. Некои без болка на гранката сува. Некои каде што зракот светлина ги милува низ решетките метални. Обично кога молчам со перо в рака или творам меланхолии, на словото оставам да го расчисти мрестилиштето од тага и очај. Кога има туѓа болка поголема од мојава и нема лек за неа, секогаш го пронаоѓам утешението за кратко. Сонував заробен славеј во лед, од птица наоружана со канџи, и како зениците на очите му се шират, и копнежот горчлив за слобода полека му згаснува. Тлееше во помор, желно се бореше, ден и ноќ, да умре во кафезот и да ја открие вечноста. Светлина што сјаеше до смрт, светлина вечна по смрт. Молам за малку посилна светлина и лежам на креветот тесен, со очи затворени, до новото утро по смртта. Сит од многуте животи преживеани, уморен од разноразните светлини, станав обличје на темнината.